Наташа Мирчевска, професор по стручни предмети во текстилно-кожарската струка, односно сектор текстил, кожа и слични производи. Во оваа струка секој ученик кој што ќе се запиши има можност да се го надокради својот талент преку цртање, моделирање и дизајнирање на облека, односно имам изработки на облека. Односно оваа струка е дуална паралелка, што значи дуална паралелка подпомогнати се со стипендија во текот на нивното образование, 4 годишно образование и во компанија имаме соработка со компанија каде што се изведува практична настава, односно и што ни значи дуалното образование, покрај помошта со стипендирање на учениците, имаме практична настава почнувајќи од втора година во компанија со кои училиштето има соработка и во училишна работилница, односно се тежни на тоа повеќе пракса, а помалку теорија. Секој ученик добива по 3500 денари 9 месеци во текот на училишната, во текот на учењето и потоа секоја компанија има дозвол да, доколку не сака да се продолжат образование, да се вработат во истите тие компанији каде што ја вршат и практичната настава. Нашата струка е вклучена во многу проекти преку Еразмус програмата, се организираат конкурси за цртање на цртежи и имаме модна ревија во текот на учебната година, на крајот на учебната година, значи се организира и модна ревија, каде што учениците сами се искажуваат и се изразуваат својот талент на многу попомогнати со нашите стручни професори. Јас сум ученичка во текстилно-кожарска струка. Во нашата струка има многу модни ревији, имаме многу часови каде што ги искажуваме нашите идеи, ги цртаме. Исто така имаме многу реви на кои учествуваме скоро сите ученици. Одеме и надвор од државата. Учествуваме на многу модни реви и многу е убаво, има многу шетање. Иден моден дизајнер затоа што многу е убаво и од тоа како зависи, исто како облеката зависи што од нас, ние креираме и му пружиме на луѓето да си ги дават своите идеи, му ги креираме и ги носат.